Спасителите на вода ова лето подарија 32 животи. Од давење спасиле деца, непливачи пијани, но и паднати и повредени лица од педалина. Единицата за безбедност на вода на Охридското езеро имаше полни раце работа. Сезоната ја завршува со 500 интервенции на медицинска помош на Охридските капалишта. Капачите страдале од топлотни удари, несвестници водени шокови, посекотини и скршеници при скокови. Претежно на плажите каде што има необезбедени мостови, таму зашто луѓе во скоке. Многу имам интервенции со патролата, со чамецот, на педалинки кои пропаѓаат, кои се полнат со вода. Луѓето кои што ги користат педалинките нема на нив спасителни јалеци. За жал и ова лето имаше неколку концесионери кои не го почитуваа законот. Летото го поминаа без обележени капалишта, наблюдувачници и спасители. Многу е важно целото крајбрежје да биде безбедно заради координираното делување и на екипите, но и на сите оние служби кои ги имаме ние на брегот на Охридското езеро и на Струшкото и на Охридското крајбрежје, се со цел да се интервенира навремено. Спасителите се вистински херои. Благодарение на нивната поставеност на плажите, изминати ве 3 години не е регистриран ниту еден давеник во Охридското езеро, а спасени се стотина скапоцени животи.